Денес умно дете ќе ви покаже дводимензионални геометриски форми. Круг, како пица. Триаголник. Триаголник е геометриска фигура со три темиња, три страни и три внатрешни агли. Квадрат. Квадрат е геометриска фигура со четири еднакви страни и четири прави агли, тоест агли од 90 степени. На пример, една страна на телото на куќа е во форма на квадрат. Правоаголник е геометриска фигура со четири прави агли. На пример, една страна од зграда има форма на правоаголник. Ромб. Во геометријата ромб е паралелограм со четири исти страни, тоест со иста должина. Леталото е во форма на ромб, но и баклавата. Петтоаголник. Правилниот петтоаголник е петтоаголник кај кого сите страни се со еднакви должини и сите внатрешни агли се еднакви. Една фудбалска топка може да е составена од многу петтоаголници. Шестоаголник. Пресек на една навратка има форма на шестоаголник, но и пчелното саке има основни елементи во облик на шестоаголник. Ѕвезда. Најпрво да повториме. На сликата обиди се да ги пронајдеш формите што умно дете ги презентираше. Каде има триаголник? Каде има правоаголник? Каде има круг? Има неколку. Каде има ѕвезда? Каде има ромб? Каде има квадрат? Ајде сега обиди се да ги нацрташ формите сам. Не заборавај да не следиш за нови и интересни содржини.